денот со адвокатот Тони Менкиновски. Добро вечер. Добро вечер и ве благодарам што ме поканивте во вашата емисија и имам таа можност да зборувам пред македонската јавност за одредени теми кои сметам дека ги интересираат. Така, во различна функција ќе се јавите во овие теми, во една ете како кандидат за судија, во друга како адвокат, застапник на македонците од Бугарија, но да почнеме по ред дека сте еден од 11 кандидати кои го поминаа филтерот на Уставниот суд и правосудните авторитети, нели, за кандидат за македонски судија во Судот за човекови права во Страсбур. Што беше клучно за да бидете кандидат? Како ги оценувате колегите? Прво, денеска е денот на филозофијата, значи прогласен од УНЕСКО, а ние македонците имаме со што да се пофалиме, поготово со Климент, Наум, значи и Кирил, Методи, како филозофи кои направиле една нишка, една европеизација со таа, така наречена Вишеградска група, дале голем печат во тој дел. И сметам дека на сите оние што се филозофи, што се занимаваат со филозофија, значи, со љубов кон мудроста, сакам да им го честитам овој ден, како нивни ден. Зошто се пријавив како кандидат? Искрено да ви кажам, се пријавив како кога го прашале некој македонец зошто е бугарин, србин и зошто не е бугарин, србин, значи, или грк, зошто е македонец, се пријавив за инат, искрено да ви кажам, бидејќи ваш колега ми се јави за минатиот конкурс и ми кажа дека, видите, во тек е еден конкурс, вика, за судија во Страсбург и таму веќе све се знае и се знаат дури кандидатите и се е определено и мене не ми се веруваше искрено за тој конкурс, а зборувам за минатиот конкурс. И јас во еден ден ги собрав документите и се пријавив и она што вашиот колега го кажа, не сакам да го именувам, испадна точно. Значи, и на комисијата, кога имавме интервју на претходната комисија, им кажав, јас во 2013 година го имам паднато конкурсот за Комитет за превенција од тортура, бидејќи го местевте, значи, и правевте негативна селекција, и овај конкурс кој вие сега го имате, ќе се обидам да го паднам ако направите негативна селекција, не ако не ме изберат мене, туку ако изберат повторно некои подобни и комфортни личности кои треба да ги избринат во судот во Страсбург и ние како македонци да не добиеме никаков инпут. И бидна тоа, мислам, тоа може да ви го потврдат и бившите членови на комисијата. Она што навистина за првиот дел од комисијата, значи за првата комисија која владата ја укина, беше навистина алармантно, немаа побарано уверение дека вие не сте под истрага и дека вие не сте осудувани. Тоа е страшна работа. Замислете, некој од тие тројца да беше под истрага, а ние да го пуштевме и да го избереа во судот во Страсбург, да го збриневме. Значи, сметам дека првиот, иако слушам дека во Совет на Европа некој од тука сака да го прогласи тој конкурс како нелегитимен, сметам дека владата многу правилно направи што, бидејќи истите тие документи ги бара, значи, Совет на Европа. Бара во понатамошните постапки. Да, во втората постапка, да спомнам дел, следната од 11 кандидати се бираат тројца, така? Да. Кои по сослушување од комисијата се препраќаат до експертскиот панел на Советот на Европа, оттаму до Комисијата за избор на судии при Парламентарното собрание на Советот на Европа, кој гласа за нашиот судија на јануарската сесија во 2026. Ми изгледа комплицирана процедурата, се обидов да ја упростам во неколку следни инстанци. Од што зависи крајниот избор? Крајниот избор зависи од собранието, значи, и прво од компетентноста, сепак таму се седнати 46 еминентни правници од 46 држави, претходно беа 47, нели беше и Русија членка, па излезе. И сепак не може секој да влезе. Ние имавме години наназад, што морам да го кажам, и македонската јавност многу добро го знае, значи негативна селекција, испраќавме некои кадри овдека кои ниту го знаеа, ниту го познаваа јазикот таму. Замислете, ние во судот во Страсбург сме немале некој да е до сега претседател на некоја секција, освен еден, кој морам да истакнам, кој во случајот на Ратко имаше издвоено мислење, значи, тоа е судиката Мири Мирјана, мислам, Трајковска. Трајковска, така. И навистина мене ми е чест, бидејќи јас имам доста колеги кои работат во институциите на Совет на Европа и други меѓународни институции, како истакнат правник кој има дадено придонес, значи, во работата на тој суд. Значи, вие имате влијание во креирањето на политиката на одредени држави во примената на Европската конвенција за човекови права. Мошне важна функција. И повторно морам да го кажам, се извинувам. Значи, морам да кажам дека мене лично ме импресионира нејзиното издвоено мислење во случајот Ратко, каде што кажа дека Ратко е фашистичка организација, а дека ние, македонците, сите ние сме антифашисти. Така. Спомнавте политика, бидејќи членовите на Парламентарното собрание гласаат за кандидатите со тајно гласање. Апсолутно. Е, сега, дали е тоа моментот на политички договор во една гломазна институција, како што е Советот на Европа? Видете, таму јас сум уверен, доколку јас бидам еден од тројцата кандидати, дека веќе се лобира, значи, да не бидам еден од избраните, и тоа од оние, како вели Крсте Петков Мисирков, ослободувајќи ги соседниве наши држави како држаици со големи империалистички цели. Морам да кажам дека јас имам препорака, значи, три битни препораки, значи, нема да ги именувам, но ќе кажам дека имам препорака од еврокомесар, значи, човек кој бил два пати еврокомесар, значи, имам препорака од луѓе кои биле во телата на Обединетите нации за човекови права, исто така дека имам лично јас, значи, не го користам ова како промоција, но сакам да кажам колку ќе му биде тешко на сите оние кои не сакаат да бидам јас дел од тој суд, во делот на одлучувањето и на лобирањето. Впрочем, со ваков тип на лобирање јас сум се сретнал во текот на животот, застапувајќи ги македонците пред многу институции, и мислам дека добро е, бидејќи ќе се разобличат пред целата демократска јавност, нели, има една поговорка, вели, ако разобличиш паметен човек, имаш пријател цел живот. Ама ако разобличиш некој будала, непријател цел живот. Токму ова ваша активност не е тајна, барем според избори од Советот на Европа, дека таа ваша кандидатура заради вашата активност предизвика интерес, позитивни коментари, заради долгогодишно искуство во областа на меѓународното и уставното право, како и поради активната улога во одбрана на човековите права и слободи. Сега, како адвокат на македонците од Бугарија, кој што ја доби Софија во неколку судски одлуки, дали сметате дека тоа ќе биде предност или мана? Апсолутно да е предност. Јас имам препорака од Красимир Кунев, значи, кој бара јас да бидам судија во Европскиот суд за човекови права. Красимир Кунев е претседателот на Бугарскиот Хелсиншки комитет. Тоа е предност. Но не гласа Кунев, гласа Апсолутно. Не сакам бугарските пратеници во Советот на Европа. Неколку, значи, сакам да ви кажам дека тоа е предност. Значи, јас сум се потрудил во мојата кариера да ја демократизирам и Бугарија и Грција низ начинот на кој сум ги доставил тие пресуди во Европскиот суд за човекови права. Да направам подобри држави од Бугарија и од Грција, со тоа што човековите права, значи, ќе ги подобрат во конкретни случаеви. Јас не сум сторил ништо лошо и немам намера. Против државите. Против државите. Е, сега, интересно е што во моментов во Советот на Европа, па и Европскиот суд за човекови права, ја одбележува годишнината, нели? 75 години од Европската конвенција за човекови права, потпишана во Рим 1950 година. Токму во Бугарија се кршат тие права. До каде е спроведувањето на пресудите? Апсолутно. Значи, јас многу слушам заблуди кои се шират овдека. Тие се заблуди, ние ги имаме дефинирано како врховистичко-болшевистички заблуди кои се против македонските интереси. Имено до каде се е, овдека излезе една невистина, една лага дека дури Франција, Романија, Унгарија, значи, не спроведуваат пресуди од Европскиот суд за човекови права. Не е точно тоа. Тоа апсолутно не е точно. Нема 40 пресуди, како што се тврдеше. Тоа е една огромна лага. Значи, Советот на министри дури има формирано посебно тело која се грижи за пресудите. И тоа се неколку чекори и би сакал да ги објаснам доколку ми дозволите. Првиот чекор е конкретно имплементирање. Бугарија конкретно ги имплементира сите пресуди, ја плати репарацијата и призна дека ги повредила основните човекови права на здружување на македонците. Значи, вториот чекор е што Бугарија дава извештаи секоја година, секои 6 месеци, до каде е со генералното имплементирање, бидејќи ако еден конкретен предмет го имате, значи, вие треба да го смените системот и да го прилагодите кон Европската конвенција за човекови права. Не за џабе во 2008 година Венецијанската комисија во својот извештај носи, значи, заклучок дека Бугарија е таа која треба да го смени уставот. Значи, Томас Хамарберг тоа го прави во 2012 година во неговиот. Томас Хамарберг е комесарот за човекови права на Совет на Европа. Но 2025 сме. И само да се доискажам, и исто Дуња Мијатовиќ. Да, точно, 2025, значи, и она што е најважниот момент, нели, престана мониторингот врз државата. И овдека беше протолкувано од некои врховистичко, болшевистички струи дека готово, Бугарија се спаси и готово пресудите дека никогаш нема да се применат. Не, напротив, значи, Советот на Европа има други механизми кои, значи, со текот на времето, а тоа мислам дека ќе биде за многу брзо време, значи, ќе почнат да профункционираат. Исклучување на Бугарија од Останувате на тој став дека може да Апсолутно. Во врска со Франција, лагата, значи, беше кажано дека Франција има 40 пресуди кои не ги извршува. Не е точно, тоа се пресуди во затворскиот систем и се 23, ми се чини. Вкупно пресуди кои не се извршени на нивото на Совет на Европа се 100, не неизвршени. Значи, терминологијата неизвршени е неточна. Се 121. Значи, и тие се извршени во конкретните случаи, во индивидуалните права и се следи мониторингот на државите во делот на промена на нивните законодавства. Франција, на пример, треба да смени нивниот затворски систем. Во Франција е многу тешко да влезете во затвор. Се вратиме на Бугарија во моменти кога си ги пере рацете од промена на преговарачката рамка, упатувајќи на нас во Брисел, нели? Да. Тоа е проблем на Македонија со Брисел. Македонската влада бара гаранции за предвидливост на преговарачкиот процес и спроведување на пресудите од страна на Софија, како и македонски член во Комитетот за малцинствата, нели, во Софија. Да, да. Дали имате информации дека, еве, таму има добра волја за соработка, како што вели договорот за соработка, дека треба да не поддржуваат на тој евроинтегративен пат, или заврши мониторинг, дали ќе ја исклучат од Советот на Европа или не, останува прашање и тука е статус кво. Сметам дека се прават многу големи замени на тези и се прави голема заблуда пред македонската јавност. Многу експерти мешаат замена на теза меѓународна политика и меѓународно право. Меѓународното право мора да се изврши. Значи, зборуваме. Кај нас, сите, кога сакаат да направат некои дедукции, индукции, зборуваат за она што и се случи на бивша Југославија, Советот на безбедност, Обединети нации. Овдека зборуваме за сосема нешто друго. Значи, Бугарија во моментов е во многу очајна позиција во делот на македонското прашање и сметам, поготово бидејќи Европска унија, сметам дека на брза лента, не сметам, ова го зборувам од сознанија кои ги имам од мои колеги, со кои заедно сум студирал, сум учел, сум се дружел по Европа, значи, од мои колеги дека кои се во релевантни институции и мои контакти, правото на вето во делот на проширувањето брзо ќе биде заменето и Македонија не е ни ништо чудно до година да биде дел од Европска унија. Значи, она што се случува сега моментално, значи, не треба да не обесхрабрува. Но тоа е една од опциите да се нема право на вето кај новите членки, за да се скрше отпорот кај и Унгарија и останатите земји во врска со брзата лента на Украина и Молдавија. А дали е тоа да се нема право на вето кај новите членки во извесен период, дали е тоа решението или да се смени концептот на Европската унија со гласање, за што е потребна едногласност. Да, се разбираме. Апсолутно, едногласно. Во другиот случај нема потреба од менување на основачките акти на Европската Унија, ниту пак договорот на ЕУ. Видете, мислам дека Европа ќе се менува од правен аспект, да, од правен аспект многу брзо, значи, многу брзо и на сите три полиња ќе се менува, значи, бидејќи имаат генерално големи проблеми внатре во Унијата. Но она што е добро за нас, ние како Македонци ќе влеземе во таа Европска Унија. Сега не би сакал да ги разглобувам, немаме ни доволно време, сите точки, но она што можам да кажам како порака до македонските гледачи е дека ние ќе победиме. Значи, Македонците ќе победат. Така да, сите оние дефитисти кои сметаат дека ќе изгубиме, грешат. Ќе победиме и никогаш нема да се предадеме. Значи, во било кој однос. И пред Европскиот суд, бидејќи Совет на Европа е една организација, и пред Европската Унија. За нас дуваат позитивни ветришта, но треба трпение. Сепак, значи, сепак и треба да изградиме институции. Значи, треба и да влеземе во таа Европска Унија, значи, треба да создадеме институции. Добра дипломатија, значи, тоа е многу битно, добро правосудство. Да. Ние треба да ги изградиме и не треба да очекуваме од други да ни ги изградат. Добро, останува во јануарската сесија следната година, дали ќе биде Тони Менкиновски адвокатот или Тони Менкиновски македонскиот судија во Европскиот суд за човекови права, гостин во Тема на денот во Дневникот на Сител. Да сме здрави и живи, што и да биде, пак ќе речам, ние Македонците и ќе победиме и никогаш нема да се предадеме. Благодарам за Благодарам. Анонимни телефонски линии преку МВР за пријавување корупција и девијантно однесување во здравството најави премиерот Мицковски по индициите за корумпирани здравствени работници. Наместо електронски уред, дел од студентите избираат кеш пари за ваучерите од владата. И постдипломци аплицирале и добиле ваучери, иако не им следуваат. Анонимни телефонски линии преку МВР за пријавување корупција и девијантно однесување во здравството најави премиерот Мицковски. Анонимни телефонски линии за пријавување мито и останати девијантни појави во здравството најави премиерот Христијан Мицковски. Ова следи по информациите кои стигнувале до владата, дека одредени здравствени работници повеќе ги интересирале парите, отколку здравјето на пациентите. Луѓе алармираат, даваат одредени индиции за одредени појави кои што не се добри, кај одредени лица, но никако да дојдеме до реализација и до доказ. Тоа е она кое што за мене претставува како прв човек на владата озбилен предизвик. И убеден сум дека во периодот кој што следи ќе дојдеме и до такви озбилни докази за тие индиции кои што луѓето ги кажуваат. Линиите ќе ги координира Министерството за внатрешни работи. По завршување на подготовките ќе ги објават и броевите и како ќе функционираат. Дискрецијата ќе биде гарантирана, рече премиерот, и ги повика граѓаните да се охрабрат и да пријавуваат корупција, не само за лекарите, туку и за сите фирми кои работат во здравството. Секој оној кој што пријавил, успешно се завршила таа акција. Почнувајќи од оној врховен судија, па завршувајќи со овој последниот случај со директорот во платежната агенција. Затоа ги повикувам граѓаните да се охрабрат и да го кажат тоа. Затоа што имаме огромен број на луѓе кои што чесно си ја вршат работата, помагаат и капа доле, но имаме малкумина, неколкумина кои што за жал го контаминираат сето ова, заедно со оние мешетари околу здравството, не во здравството, туку околу здравството, кои што децении го отсицаат здравството. Алатка за пријавување неправилности во здравството на веб страницата промовираше и министерот Азир Алиу веднаш по стапувањето на функцијата. Тој обелодени и случај за мито, но не соопшти конкретни детали. Александар Динев, Сител телевизија. Наместо тројца експерти, конзилиарниот тим за одобрување кардиолошки операции ќе брои пет доктори, најави министерот Алиу. Не тројца, туку пет стручни доктори ќе бидат во хард тимот што ќе одлучува дали пациенти имаат потреба од кардиохирушки операции или не. Не е дефинирано колку вакви комисии ќе функционираат, но како што вели министерот Азир Алиу, второ мислење ќе има за сите случаи и во државно и во приватно здравство. Доколку кардиолог по направени дијагностички процедури одлучи дека на болниот му треба бајпас, целокупната документација ќе ја разгледува хард тимот, кој може да даде зелено светло за влегување во сала, но и да одлучи дека пациентот ќе продолжи со конзервативен третман. Еден од начините како се работи во светот, а да имаме второ мислење за секој пациент дали треба да се оперира или не треба да се оперира, се креира таков тип на хард тимови. Вчера имав состанок со советодавното тело, анализирана беше идејата. Таа идеја веќе и тој стил на креирање на политики и на методологии функционира во светот. Истиот ќе биде имплементиран кај нас. Ќе креираме нов протокол, ќе треба да се креира за да може таа компонента на хард тим да биде дел од протоколот. Воведувањето на второ мислење за секоја кардиохирушка интервенција доаѓа по обелоденувањето на првичниот извештај на интерната комисија, дека кај повеќе од половина од анализираните случаи утврдиле дека неправилно биле третирани и неправилно оперирани. Според здравствените власти, хард тимовите треба да ја сменат оваа пракса, а најавите на Министерството се дека ќе почнат со работа на почетокот на декември. Една недела ни треба, најверојатно до наредната недела ќе ги знаеме новите протоколи и ќе може од наредниот понеделник, значи за две недели од сега, да функционираат таквите хард тимови. Додека почнат хард тимовите, интерната комисија ќе продолжи со физичко присуство во здравствени установи каде прават кардиохирушки интервенции и на лице место ќе разгледуваат случаи. Во меѓувреме, Алиу најави дека во тек биле и административни процедури за потпишување на договори со тројцата странски доктори, кои ќе бидат вклучени во креирање на финалниот извештај, колку и каде без потреба биле оперирани пациенти. Овие активности во кардиохируршката дејност следуваат по изјавата на доктор Сашко Кедев пред неколку месеци, дека во приватни болници без потреба правеле операции на срце. Сања Димитровска, Сител телевизија. Нов апарат за магнетна резонанца од 1,5 Тесла, два лапароскопски столбови инструментариум, односно апаратури за користење на салите за травматологија, доби Универзитетската клиника за хируршки болести Свети Наум Охридски. Вкупната вредност на опремата која клиниката ја доби со помош на владата изнесува 1,5 милион евра. Директорот на клиниката, доктор Настов, најави одвојување на ургентниот центар од амбулантите. Среќен сум што имам прилика да презентирам дел од опремата која што ја добивме со помош на владата. Значи, овде е само мал дел од тоа што е добиено. Главниот акцент е на новиот апарат за магнетна резонанца од 1,5 Тесла. Понатаму има, може да видите во позадината, значи, има и два лапароскопски столба, инструментариум, односно апаратура за користење во салите за травматологија во самата клиника. Планот е во соработка со владата да се направи фактички во просториите на болницата, значи нема да бара никакво екстра градба, значи пренамена на одредени простори, да се отвори ургентен центар кој што ќе има комплетно посебен влез и каде што нема да се мешаат ургентните пациенти со оние кои што доаѓаат на редовни контроли и оние што доаѓаат закажани со мој термин. Наместо електронски уред, дел од студентите избираат кеш за ваучерите од владата за секој додипломец во вредност од 15.300 денари. А ваучерите не можат да ги дадат на друго лице, бидејќи се персонализирани. Но затоа уредите, дел од нив ги продаваат за пониска цена, само да дојдат до кеш пари. Продавам ваучер за електронски уреди во износ од 15.300 денари, за лаптоп, таблет, персонален компјутер, кој може да се искористи во поголемите продажни салони. Локација Скопје. Цена 11.000. Лајки, ќе ве контактирам. Вакви огласи масовно се шират на социјалните мрежи. Студенти кои добиле ваучер од државата го продаваат за кеш, и тоа за значајно помала сума. Но се отвора дилемата, како ќе го користи ваучерот тој што го купил? Мислам дека и да ги препродаде, не би можеле да бидат искористени, бидејќи таму се со лични податоци, така што мислам дека се тие обиди јалови, но тоа мене ме загрижува. Злоупотребата и фалсификувањето на ваучерот за набавка на електронски уред подлежи на казна согласно со Кривичниот законик, стои во Законот за издавање ваучери. Од друга страна, студенти запишани на мастер студии се пријавиле и добиле ваучер, иако не им следува. На постдипломците вчера им бил пратен мејл дека не можат да го искористат затоа што не ги исполнуваат условите. Законот вели дека право на ваучери имаат студентите на додипломски студии, на интегрирани студии до 29 години. Тоа е законот и според законот така и ќе си добијат студентите ваучери. Од опозицијата пристигна критика. Се случи дебакал на една неспособна власт, која не знае да организира ниту наједноставна мерка. Ваучери за електронски уреди за студентите од првиот циклус на студии. Прашање е дали се направени и намерни злоупотреби. Власта создаде ситуација во која за младите е непознато што ќе се случи со студентите кои веќе земале уред со одобрениот ваучер. Никој не виде бенефит од оваа власт. Не може младите во Македонија да бидат колатерална штета на неспособноста на ДПМНЕ, велат од СДСМ. Заклучно со вчера, 27.000 студенти ги подигнале ваучерите. За оваа намена, владата одвои над 13 милиони евра од буџетот. Мартин Арсов, Сител телевизија. Во продолжение вестите од светот. Американска воена.